Добро вечер, дневник во 20 часот на Канал Плюс со настаните кои одбележаа неделата зад нас. Утрово во 7 часот и 26 минути во повеќе македонски градови е почувствуван земјотрес. Епицентарот бил во Албанија, но овој земјотрес е почувствуван во делови од Република Македонија. Неделава што измина Македонија се најде на високото 12-то место на извештајот на Светската банка, според условите кои ги има за работа на компаниите и за нови инвестиции. Од оваа недела конаците на манастирот Света Недела во Штип е дом на уште еден штипјанец кој останал без покрив над глава. Во анкетата што ја спроведе Министерството за здравство, болницата во Кочани со истакнати позитивни резултати во работењето во повеќе сегменти, соопшти директорот на болницата Дејан Апостолов на вчерашната пресконференција. Како резултат на спроведената анкета на Министерството за здравство за повеќе параметри за јавноздравствените установи од секундарно ниво и болнички карактер, се презентирани следните резултати за општа болница Кочани. Значи 61,3% од испитаните пациенти се задоволни од достапноста на лекарите, 73,3% се задоволни од стручноста на лекарите, 86,2% се задоволни од односот на шалтерските работници, 60% се задоволни од условите во болничките соби, 70% се задоволни од квалитетот на болничката нега која што е пружена од страна на лекарите, 65,3% се задоволни генерално од вкупниот однос на лекарите и останатиот персонал и 55,4% се задоволни од медицинската нега во болницата. Овие параметри се должат пред се на континуираното инвестирање во изминатиот период од страна на Министерството за здравство и на самиот менеджмент во болницата, при што имаме подобрување во делот на опремата, во делот на човечките ресурси и во делот на инфраструктурата. Во делот на човечките ресурси само ќе напомнам дека од 2007 година до сега вкупно во општа болница се вработени 69 лица, од кои 9 се лекари, 5 се готови специјалисти, 4 се лекари на специјализација. Исто така, во текот на изминатите години е набавена повеќе кратно опрема во износ од 3 милиона денари во 2014 година од сопствени средства и остатокот е од Министерството за здравство. Набавен е дигитален мамограф, кој што моментално е ставен во функција и очекуваме првите термини да бидат креирани околу 1 декември. Неделава што измина Македонија се најде на високото 12-то место на извештајот на Светската банка, според условите кои ги има за работа на компаниите и за нови инвестиции. Мислењето на економските експерти од УГД во прилогот што следува. Според најновиот извештај на Светска банка, Doing Business 2016, Македонија е најдобра земја во регионот на југоисточна Европа за водење бизнис. Но колку ова рангирање ја отсликува реалната слика во бизнисот во државава? Еве го мислењето на експертите. Со оглед на тоа што ги слушнаме резултатите, односно исказите за Doing Business во однос на рангирањето, сметам дека сликата е реална. Тргнувам од нашата позиција, од нашето место на развој. Ние не можеме да споредуваме со развиените земји. Сепак, по исти основи, по исти критериуми, тој индикатор се влади со сите тие фактори. Економската наука недвосмислено е потврдува позитивната корелацијска поврзаност помеѓу квалитетот на институциите, бизнис, регулацијата, условите за водење бизнис и економскиот раст. И покрај тоа што квантификацијата на институциите е прилично комплексна и не постои индекс кој може сеопфатно да ги опфати сите, да ги стави во еден контекст сите димензии на квалитетот на институциите, сепак не ги разбирам економистите кои што сакаат напредокот на институционалниот напредок и реформите кои што Република Македонија ги прави во изминатиот период да го стави во политичка димензија, оспорувајќи го тој евидентен прогрес кој што во изминатиот период преку сетот на мерки и активности кои што владата на Република Македонија ги направи низ целиот изминат период се рефлектира позитивно на привлекување на странски инвестиции, на поддршка на домашните инвеститори и компании. Овде најбитно е да се каже дека најдобри резултати имаме во однос на основањето на нов бизнис,
односно целата таа поедноставена процедура во однос на онлайн регистрирањето на компанија, каде што сме на второ место, и каде што сме на 7-мо место во однос на плаќањето на даноци. Севкупно заедно имаме постигнато раст во последните 9 години за 82 места, односно од 94-то место доаѓаме на 12-то место на светско ниво, што секако има позитивен одзвук и ќе вроди со плод и со резултати во однос на прибирањето на дополнителни странски инвестиции, во однос на погледот на другите земји и компании, во однос на водењето, начинот на водење на бизнис во Република Македонија. Основањето нови компании, плаќањето даноци, регистрирање на имот, добивање на кредити, пристапот до енергија, сигурноста на имотите преку граничното тргување, како и заштитата на малцинските кредитори, се главните индикатори според кои сме рангирани на 6-та позиција во Европа и 12-та во светот, во конкуренција на 189 земји. 10 индикатори кои што се одредени се мерат во 189 земји на еден ист начин, што дозволува многу добра можност за споредба помеѓу развојот на земјите во однос на овие фактори на влијание. Тоа значи дека овде нема простор за погрешно толкување на резултатите од самиот извештај. Овој извештај не е сеопфатна мерка за успешноста на една економија, туку се однесува токму на овие 10 индикатори, како времето за почнување на бизнис, добивање на дозволи за градба, разрешување на несолвентноста и останатите индикатори. Инаку Македонија во 2006 година беше 94-та на листата на Doing Business, што е дури 82 места подолу од оваа година. Наркоманското дувло и градата слика на поранешното летно кино во Штип наскоро ќе биде модерен мултифункционален центар. Проектот го спроведува ИПАР и општината, а веќе на почетокот на декември месец се очекува и официјално отворање на центарот. Во тек е изградбата на мултифункционалниот центар, објект на поранешното летно кино кај населбата Суитлак. Проектот го реализира Центарот за развој на Источниот плански регион и општина Штип, финансиран преку ИПА програмата за прекугранична соработка на Европската унија. Проектот е веќе втора, завршува до крајот на годината, значи 2 години во фаза на имплементација. Купниот буџет на проектот е 486.000 евра, од кои што 300.000 евра се грант од Европската унија, а 186.000 евра е кофинансирање од страна на општина Штип. Меѓутоа морам да напоменам дека овие 300.000 евра се 50% за изградба на мултифункционалниот центар, додека остатокот од 150.000 евра е за нашиот партнер од Република Бугарија, тоа е општина Гоце Делчев. Веќе градежните активности се при крај и се очекува почетокот на декември месец официјално да биде отворен. Проектот го работи, односно градежните активности ги изведува компанијата Актива од Штип. Има одредено мало закаснување, меѓутоа на база на разговорите што ги имавме со главниот директор и собственик на фирмата, проектот ќе се заврши, изградбата ќе биде завршена во планираниот рок, бидејќи некаде се планира од 10 до 15 декември веќе да биде пуштање на мултифункционалниот, промовирање или свечено отварање на мултифункционалниот центар. За одржувањето на објектот е задолжена општината, која што воедно е и собственик на објектот. Објектот ќе биде во собственост на општина Штип, бидејќи тие се наши партнери во проектот, тие се кофинансиери на проектот. И општина Штип понатаму ќе го има одржувањето на објектот со таа крајна, цел да и согласно критериумите на Европската унија да објектот во наредните 7 години не смее да ја промени својата функција. Ангажманот од страна на стручните лица на општина Штип и градоначалникот е огромен, да може навистина се заврши во предвидениот рок, бидејќи се најавени високи представници од Европската делегација и високи владини представници кои што ќе присуствуваат на свеченото отварање на објектот. До сега овој простор беше града слика за градот во руинирана состојба, а беше и дувло за корисниците на друга, каде секојдневно можеше да се најдат игли и шприцеви кои што се директна опасност за минувачите. Сега Штип ќе добие еден модерен мултифункционален центар во кој што ќе има мала сала, повеќе простории кои што во иднина ќе служат за разни манифестации, ќе се одржуваат конгреси, презентации, представи, ќе се прикажуваат филмови, односно буквално овој центар ќе биде наменет за сите генерации.
Правниот факултет на УГД беше домакин на професорка од Хрватска, која освен стручно предавање за студентите, го кажа и своето мислење за бегалската криза. На Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип пред студентите предавање одржа професор доктор Јадранка Половица од Хрватска и тоа на доста актуелни теми. Една од темите на која предаваше професорката се однесуваше на искуствата на Хрватска како член во Европската Унија, а дискутираше и за предизвиците во однос на сигурноста на Медитеранот. Што се однесува до бегалската криза, според професорката Половиц, се работи за наместена ситуација изрежирана од Соединетите Американски држави. Да je u ovom trenutku, znači, to je dijelo Sjedinjenih Američkih Во овој момент тоа е дело на САД, кој што уште во 90-тите години припремаа разорнување на земјите. Еве, тргнувајќи од Југославија, подосна тој процес се пренасочи кон Авганистан, кон Ирак, Либија, на Сирија и така натаму. Na Libiju, na Siriju, vidimo i na Ukrajinu i tako dalje. Според неја, целта на САД е да ги разбие големите држави, да се создадат мали земји кои што лесно може да ги контролира. На новинарско прашање како сето тоа би се одразило на земјите од Балканот, рече дека би се создала една поделба меѓу самите држави. Mi ćemo zamjeriti Srbima, zamjerit ćemo vama, Srbi će nama, Slovenci će se naljutiti na nas, dakle... Ние ќе им замериме на Србија, на вас, Србија нам, Словенија ќе ни замери на нас, Хрватите. Јас тоа го видов веќе неколку пати кога многу важни случувања се прекршуваат на Балканот. Факт е дека ние како регион немаме заеднички став кој би го представиле на меѓународно ниво и би ги заштитиле своите интереси. Na cijelom ovom području zapravo svjedočimo vrlo slabim државама. Неодамна агенцијата за бегалци на Обединетите нации преку анимиран филм прикажа што би се случило доколку сите раселени лица се одлучат да тргнат кон Европа, што ќе се случи за европската економија, општествената и верска структура на европското население. Дури и сите бегалци да одлучат за секогаш да останат во Европа, нивниот заклучок е дека нема да се случи ништо драматично, ниту Европа би станала претежно муслимански континент. Оризопроизводителите со прекини ја туркаат една од најтешките жетви во последните 2-3 децении, соочени со чести врнежи и голем процент на влага. Неделата што измина не се реши проблемот со несобраниот род од ризните полиња во регионот. На неколку дена пред ноември оризопроизводителите соочени со задоснетата жетва на оризовата култура, со мака настојуваат да го соберат родот и да спасат тоа што може да се спаси. Во полињата во Чешине во Блешевско поголем дел од нивите се ожнеани, меѓутоа речиси половина од земјоделците се жалат дека имаат по некое парче неожнеано заглавено во вода и кал. Тоа особено се однесува на парцелите засејани со сортите од италијанското потекло, кои по правило имаат подолг период на вегетација. Состојбата е за никаде. Прво, нема комбањи. Комбањите ќе почнее малку, расипе се. Полето стоја цело неожнеано. Вода, оризите се полни. Приходот немаш дека да го сушиме сега. Ја малку произведам. Монтето, мислам, Андријата е добро, ама оваа година не му понесе на него. Дали стари семиња, или пак времето прежешко и фана го ветеров, падна доле он гората. Мислам, Андријата е целосно падната доле и тешко е сега за жетва. Комбањерите избегават жетвата на паднатиот ориз. Што ќе испадне и ние не знаеме. Иако преносите се солидни, сепак лошите услови во кои се спроведува жетвената кампања го земаат својот данок. Земјоделците откако ќе ожнеат се судруваат со проблемот како и каде да ја исушат арпата. Поради полегнување и зголемено количество на влага, директна последица трпат оризовите зрна, што влијае врз рандаманот кој есенва се движи околу 50%, што е 70% помало од минатогодишниот. Значи од 1000 килограми арпа при преработката се добиваат 500 килограми бел ориз. Приносите на, ја мислам од и моето е Андреја, приносите се за никаде. Пошто оризо е паднат, водата го зали
И сега кога отидеш во фабриката, што е работа во фабриката? Испаѓа 50% крш, 50% ориз. Отидеш да го продадеш и тамо нема пари. 50 може нудата, ама парите тешко се добиват. Не, арпа повеќе контрола прават на арпата, те влага, те крше се и таму е повеќе уценување. И повеќе луѓето бијат, рендаман нема и не знам што ќе прават луѓето. Земјоделците се жалат и на нестабилната откупна политика. Откупувачите применуваат строги мерки на контрола на квалитетот и во зависност од тоа диктираат цени кои не им одговараат на производителите. Покрај тоа применуваат забавена откупна стратегија што ги доведува до безизгледна ситуација оние земјоделци кои немаат сместувачки капацитети за чување на производството. Пробиштип за 2 проекти ќе очекува финансиски средства од ИПАРА. Ова беше одлучено на работилница која ја одржа Источниот плански регион, каде што се презентира и предлага проекти за градовите од Истокот. На неодамнешната работилница во Штип, која ја одржа Центарот за развој на Источно-планскиот регион, сите општини од регионот презентираат предлог проекти, меѓу кои и општина Пробиштип. Имаме така може слободно да кажам, два типа на значајни регионални проекти кои што ќе ги водиме со нашата партнерска општина Кочани. Дефинитивно едниот проект за кој што дадовме предлог е Пониква, односно вака сега конкретно таму се дадоа предлози за инфраструктура во Пониква, односно водовод и канализација. Веќе има постоечка документација за ски лифтови, ски патеки, за изградба на жичарница, така да овој проект беа дадени напори и предлози веќе да се премине кон градење на таа инфраструктура и беше даден предлог од страна на општина Кочани и Пробиштип за изградба за асфалтирање на улици и проширување или изградба на нови паркинг простори, што е еден од главните проблеми кои што во текот на сезоната, во текот на зимскиот период е главен проблем со кој што се соочуваат туристите кога одат на Пониква. Уште еден значаен предлог проект предложи општина Пробиштип, кој истовремено е значаен и за останатите општини. Станува збор за изработка на стратегија за развој на туризмот во Лесново и за откривање на потенцијалите во областа на туризмот и на културниот историски центар Лесново. Во продолжение приказна за тоа колку суров може да биде животот, но воедно и колку лесно може да се најде решение доколку постои волја за тоа. Конаците на манастирот Света Недела во Штип се дом на уште еден штипјанец кој останал без дом. Понекогаш животот знае да биде многу суров. Таков е случајот со 61 годишниот Тоше Лазарев од Штип, кој 10 години бил оставен на милост и немилост од своите деца, а кој од денес ќе има покрив над главата. Колку време живеете таму? Скоро 10 години. Таму сум бил како млад, сум правил нешто и затоа одев таму. Не ме влече да речем у кафана да седнам да пијам, ама таму ми е подобро, значи така. По град да шетам така да не ми. А иначе таму си одам. Подобро ли ќе ви биде? Па ќе биде подобро. Благодарни ли сте? Како не сум благодарен? Благодарен. Поради тешката ситуација во која се наоѓал овие 10 години, локалната самоуправа во соработка со Црвениот крст го вдомија овој безпомошен човек во манастирот Света Недела. Денес општинската организација на Црвен крст Штип во соработка со општина Штип и приватната здравствена установа доктор Самарџиски се организира оваа хуманитарна активност за вдомување и здравствен преглед на нашиот сограѓанин Тоше Лазаров. Тој се наоѓа во тешка социјална и материјална состојба и здравствена. Затоа се решивме по повод неделата на гладта да ја организираме оваа активност и пред се благодарение на општината да го сместиме во просториите на Света Недела, каде што понатаму ќе живее во човечки услови. Општина Штип презема мерки за згрижување на бездомни лица, оние кои што ќе дојдат кај нас да побараат помош, се обидуваме да им излеземе во пресред со тоа што
Ги користиме просториите овде на манастирскиот комплекс Света Недела, каде што има простории во кои што може да бидат сместени овие лица. Еве и денес сме тука, токму по тој повод. Еден наш сограѓанин кој што нема покрив над главата ќе биде сместен во овој комплекс. Центарот за социјални работи исто така ќе се вклучи во оваа хумана активност и ќе му обезбеди документи за лична идентификација. По пријавата на Црвениот крст дека ќе се донесе лице, еве излегувавме и ние на терен за да видиме, за да утврдиме од каде е лицето, за да му се најде лична документација и да можеме да видиме дали може да се вклучи во системот на социјална заштита. Инаку во манастирот Света Недела веќе има згрижено околу 15 бездомници и во зградата на поранешното нервно одделение се згрижени околу 42 припадници на ромските семејства. Силен земјотрес со јачина од 5,1 според Рихтеровата скала утрово околу 7 часот и 30 минути ја погоди Албанија. Епицентарот на земјотресот бил на околу 30 на километри источно од Тирана, а е почувствуван и во Македонија и југозападниот дел на Косово. Земјотресот силно го почувствуваа жителите на Скопје. Овој регион, како што објавуваат српските медиуми, е познат по земјотреси, а според сеизмолозите ова беше еден од појаките и не е исклучено потреси да има и во наредните денови. За сега нема податоци за евентуални штети или повредени. За неколку денови или седмици ќе биде донесена одлуката дали Србија ќе ја легализира марихуаната за медицински цели. Ќе биде дозволено да се користи како помош за да се ублажи болката во онкологијата, кај ХИВ позитивните пациенти, елиминирање на грчеви во мултиплекс склероза. Српскиот министер за здравство доктор Златибор Лончар вели дека треба да се донесе одлука за легализација на канабисот и да се покажат аргументи за конечниот став по ова прашање, кое нема да биде одлука само на еден човек. Исламска држава вчера постираше видео за кое тврди дека уривањето на рускиот патнички авион со проектил. На снимката, за која нема засега потврда дека се работи за рускиот авион, ниту дали е монтажа, се гледа дека е испукана ракета при што се случува експлозија, а авионот во црн чат почнува да паѓа. Во текот на денот руските власти изјавија дека не се работи за терористички напад, а црните кутии не укажуваа дека имало некаков проблем во авионот. Пилотите до пред падот не пријавиле ништо во контролата на летот. Претходно Исламска држава ја презеде одговорноста за уривањето на патничкиот авион. Инаку никој од 217 патници и 7 членови на екипажот од рускиот патнички авион кој се урна во Египет не ја преживеал несреќата, соопштија египетските власти. Денес на стадионот Бело Брдо во Штип по трет пат се одржа турнирот во организација на фудбалскиот клуб Вардар со екипи од регионалните фудбалски школи. Денес се надпреваруваа генерациите 2002, 2003 и 2004, а учествуваа екипите кои се во склоп на фудбалскиот клуб Вардар, а тоа се Мал Ајакс од Штип и Слога од Виница. Преку проектот на фудбалскиот клуб Вардар, во кој се опфатени неколку клубови од Македонија, е со цел фудбалскиот клуб Вардар да се прошири низ повеќето градови и да ги пронајде најдобрите таленти. Проектот на ФК Вардар ќе го подобри младинскиот фудбал во Македонија. Овој проект на Вардар, што ги приклучиме овие 7 екипи што се од другите градови од Македонија, се покажа како многу добар. И Вардар лигата што е многу добар проект направено за да се видат сите деца скоро од цела Македонија. Имаме во Охрид, во Ресен, во Ландово, имаме во Скопје екипи исто, што значи дека почна плодовите да ги береме, да кажеме, за тоа што више имаме приклучено кон нашата школа во ФК Вардар 7 до 8 деца и тие се меѓу подобрите во своите екипи. И друга работа, бенефит од цел овој проект е тоа што да речем во сите помали градови заживеа фудбалот, заживеа да речем љубовта кон Вардар. Вардар се знае кој клуб е, каков клуб е и многу сега деца се приклучуваат. Во секоја школа сега во тие градови која има да речеме 50-60 деца, порасна бројот за плюс 20 до 30 деца и се надевам дека во иднина ќе има уште повеќе деца, што значи дека нашата школа ФК Вардар брои околу 300 деца и со овие школи заедно 1000 деца. Од 1000 деца планираме да испаднат доста добри деца што ќе бидат понатаму и за првиот тим на ФК Вардар. Више се одржува трета недела више овие регионални лиги на ФК Вардар.
Ние сме одушевени со ова, како се вика, овие утакмици што ги играме, затоа што гледаме таленти по цела Македонија, како напредуваат. Ние првпат бевме запознаени со нив на кампот во Дојран. Со нив се запознаеме со сите екипи што се под окриле на ФК Вардар. Овој проект досега се покажа како многу добар, благодарение на ФК Вардар, кој полека но сигурно ги пронајде новите таленти. Ова е значајно не само за нашата екипа, исто за фудбалерите и за фудбалерите на Вардар и за македонската репрезентација. Денеска се собрани генерациите 2002, 2003 и 2004 и мислам фудбалската школа на Вардар ќе може да одбере голем број на таленти кои ги има овие екипи. Наредниот турнир по проектот на Вардар ќе се одржи најверојатно во Виница и ќе бидат присутни уште екипите на Куманово. Денес Лигата Вардар продолжува во Штип. Пред 2 недели беме во Куманово, сега сме домаќини ние Штип, Мала Екс Вардар. Така да овде сме собрани, значи генерација 2002, 2003, 2004 и некои деца по перспективни од генерација 2005. Ќе се игра турнирски во зависност од колата кои што се поред, така што Слога Виница ќе игра со Вардар 2002, 2003 ќе играт Виница и Мала Екс, 2004 ќе играт Мала Екс и Вардар. Сите сме деца ќе бидат офатени, битна е дружбата, но секако и резултатите. Овој проект што го прави ФК Вардар е големо значење за нашите клубови што се особено од источниот регион, бидејќи како што знаеме во нашата македонска лига само 2 клуба играат во прва лига, во втора лига како и да немаме, останате се во трета лига. Значи со овој проект се надокнадува желбата и за игра на фудбал на младите фудбалери кои ќе бидат идни правотимци, можда некој репрезентативец, значи. Во проектот Лига Вардар се вклучени 9 клубови, меѓу нив и фудбалскиот клуб Мал Ајакс од Штип и Слога 1904 од Виница. Со стартот на овој проект, околу 1000 деца ќе може да ги покажат своите квалитети. Фудбалскиот клуб Вардар брои 300 деца, а заедно со овие школи кои се вклучени во овој проект, брои околу 1000 деца. Со нови информации утре во вестите во 12:30. Пријатна вечер.